Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem Video. Ich heiße Anastasia und heute sind wir bei den Steinpuppen, die es nur einmal auf der Welt gibt und die über 10 Millionen Jahre alt sind. Und ich hoffe, ihr werdet etwas Neues dazulernen. Also kommt, wir gehen rein. Браво! Ja se vikam Анастасия. Дали ќе можете вие уште кратко да искочите со мене надвор да ми ја кажете легендата за камените кукли? Ajde. Во научното истражување кое беше направено тука, не се докажа зошто остана издвоени вакви фигури, зошто и тие не ерозирале со остатокот од тој материјал што го нема повеќе, бидејќи е истата клима, истиот простор, истиот состав, така да кога науката не докажува свое место се зазема. Тука една легенда која што се прераскажува многу векови помеѓу населението што живее на овие простори. Се зборува за љубовта на едно момче кон две девојки, ги сакал подеднакво и двете, но кога не се одлучил која да ја земе за жена, им закажал свадба и на двете во изден. Едната била од Долно Мало, ове Долно Мало или долниот дел на селото, а другата од Горно Мало, 1 километар од тука, во највисокиот дел на ова село, постои уште една локација, тоа е Горно Мало. На денот на свадбата, таа невеста од Горно Мало, чекајќи по неја да дојде свршеникот, слушнала звуци на зурли, тапани, гајди и слично овде во Долно Мало и била љубопитна да знае кој се весели зошто. И во моментот кога и кажале дека нејзиниот свршеник е со друга невеста и прави свадба овде во Долно Мало, тогаш таа од таму проколнала со зборовите: да даде Господ да се скаменат сите они, но и јас исто така. И ете, после нејзината клетва, како изгледаат сите учесници скаменети тука на свадбата во Долно Мало. Прва е невестата, како држи цвеќе во раце, втора е младоженецот позади неја, повисоката фигура, а долу е деверот помалата, од другата страна е старосватицата, кумот и кумата следуваат зад нив. Овие сите се гости, односно сватови кои што се присутни тука на свадбата дојдени. Има разни форми, некои седат, јадат, пијат, други се веселат и така натаму. Од таму има една фигура која што наликува на принцезата во дугачка хаљина, така ја викаат. Имаме и други фигури кои што представуваат луѓе кои што се тргнати, но во моментот на клетвата таму се скаменуваат, не може да стигнат до тука. Неколку ги викаме сеирџики или сеирџи луѓе кои што гледаат од страна, така да поставеноста на овие фигури сосем одговараат на една наша традиционална свадба. Супер. Се е на свое место. Супер. Јас сум Милош Димитровски, председател на Сдруженијето Извор од Кратово, кој е овде присутно повеќе од 15 години, се грижи за заштитата и напредувањето на овој локалитет. Инаку, локалитетот е прогласен во заштитено подрачје категоријата споменик на природата и представува своевиден споменик на природа со исклучително научно, образовно, културно и туристичко значење. Јас сум тука прв пат, доаѓам јас и од Германија и заради тоа дали ќе можете имате да ми раскажеш каде сум јас тука и како ова све тука што го гледаме и станало? Да, локалитетот е од вулканско потекло и е стар околу 10 милиони години. По избувнување на вулканот, целиот овој простор што го гледаме пред нас отворен и празен, бил покриен со лава и други остатоци од таа ерупција во висина на околните ридови, значи се било спомнето со копно. Но тогаш започнале климатски промени кога температурите драстично се менувале. Од многу ниски, пеколно високи, порони дождови, сето тоа заедно допринело постепено целото тло да се спушта, да ерозира и да потоне во течението на крива река. А првото појавување на овие форми, односно процесот на оформување започнува пред 10.000 години од остатокот од тој материјал кој што бил наталожен на една висина. Од тогаш до сега за 10.000 години еве што е создадено по природен пат.
Инаку ерозијата продолжува и понатаму 1 милиметар на годишно ниво. Тоа значи дека се зависи од временските влијанија. Каде ќе застане снегот од зимскиот период, од која страна ќе дојдат ветровите, колку силно ќе имаме сонце и дождови, сите тие се облигатори на овие форми. Значи, рековме, човечка интервенција воопшто нема, се е создадено по природен пат. Тука има навистина убави сувенири. Што вие би на мене ви препорачале за во Германија? Да, инаку овој информативен центар е финансиран од Европската Унија во соработка со UNDP и Министерството за животна средина и сувенирите кои што тука ги презентираме се дел од тие активности и нашите намери се на посетителите да им дадеме што повеќе информации за локалитетот и да си понесат со себе за секој спомен од тука. Во нашето здружение се активирани и членови кои што имаат афинитет во изработка на рачни сувенири. Гледате, овие се со одбележување на куклите, односно на актерите во легендата која се прераскажува овдека многу векови. Тука имаме и брошура која што е финансирана од ВВФ и агенцијата СИДА, Шведската агенција за развој, преку Екосвест, здруженијето. Така да е поширока лепеза на сувенири кои што секој од посетителите по своја желба се купува. Leute, ich hoffe, ihr habt etwas Neues dazugelernt. Wenn ja, würde ich mich sehr über ein kostenloses Like und ein Abo von euch freuen. Bleibt gesund und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss, bis zum nächsten Mal.